Е, абе, подкастот многу, многу успешен беше. Дуд, ме застана сега, буквално Шидер тук е дома, ме застана човек, ми вика, е, имаш ти подкаст. Викам, да, преактив беше подкастов со Соколов и со Апшифт, као, со Девојка беше нешто, кога буквално тоа беше интеракцијата цел, преакет, свака ти част и си замир. Бев на роден ден рандом кај другар на девојка ми врскањам која чеков ми ка и вика те слушав лала и кам чекајте бе луѓе као аман не слушате од толку подкасти не са не правим, много много ама... е кул возбуден сум много е као кул да и она шо е тоа Белја ми направи со кутиите и со мајнсетот Ендру Тейт Андреј Тейт не ама добро, не заебават на работа, ми кажат, Ендру Тейт. Знаеш, фората, најискрено, до пред много скоро време, не знае в кој човек. И на работа Ендру Гар, топ джи колега почна се сајам. Ова е као пред месец дена. Му викам, шо е бе со ова топ джи? Као бе, не знае шо е топ джи. Не знам, бе, Хаслер Университи, бе, брат. Бе, што збориш, бе, човек? И ме запозна. Ја не знам. И шо мислите за тате? Ја екшели многу се навлегов со него, летово он експлодира, дори преходно ја го пратев. Многу јака фаца според мене. Според мене идеологијата што ја пропагира е 95% прејака и 5% е пепел. И проблемот е што ако 5% да ти е пепел, ти влие на другите 95%. Да, да. Ама, не знам, као мислам дека... Абе, знаеш шо, он е резултат. Глед, прво е многу уникатна личност што има многу претходно истата идеологија ја пукале, не е нешто нека ново измислува, само што не е епитен, харизматичен и многу добар оратор, и е смешен, и буквално тоа му пали, и е буквално човек изезен од улица, не е некој како нека као дека фейк, као екшели ствар ме е многу преживеано, имате валја видено у Охрид, знаеш, се такмите... Да, тоа на Инстаграм излезе. Да, има мајчка, она кажи го Куба Либре, буквално има в интервју, има правено, као се тепало в дека на амфитеатар се, као да, сег да има помина. Да, ама, спасиле со тој другар му, двај спасиле гъз, као... Да. Дошле некои двајца, вика, the scariest moment of my life беше у Охрид. И го гледава на Инстаграм, смо као, што? И ка, дојда едни двајца, река, тоа е тоа, као, this is it, умирате овде. Да. Така да, тоа е комбинација на баш онака изживеано, премногу има поминато и стварно е харизматичен, стварно знае да комуницира и стварно идеологијата екшли као ептен, онака, као не, никој више не знае, као се онака као female empowerment, она, знаеш се, Black Lives Matter и така натака и малце као не, она е, ајде да се фокусираме на тие запоставените мажи, знаеш, masculine empowerment, male, знаеш, онака као се биеш боља маш, high value маш. Е сега тоа што малце забегува со екстремите на одредени топикси, тоа мислам дека... Мислам дека тоа му е тактички. Тоа е проблемот, што мора да биде тактички, брат. Затоа што... Мора да отидеш до екстрема, пошто иначе имаш само мислење што се... Знаеш што е као... Не знам како да кажам, штета што живеем у свет, што мора некако да отидеш до екстрема за да добиеш пиар и да за добиеш што треба да добиеш. Контроверзноста е станува вирално моментално, посебно со шорт клипови out of context. Да. Еве твојев клип ја постирам, више месец дена на TikTok клипови, на TikTok. Немам ништо фаловерс TikTok. Да, ама немам, значи паз TikTok така работи, нула фаловерс имав и пушта TikTok, знаеш, видеа и валидира и обично сите ми следа околу 200-300 views. Го пушив тоа твоето видео со кутиите, Андреј Тейт експлодира 15.000 views. Зашто почна енгејджмент имаат луѓе, 30 коментари на сфаѓаш како онака и сите Андру Тейт. А бајдове, не е ли Андру... Иди вика војска, за... не ме врати, ја скроз друг мовете, вика. Заради ова вика неаме у Македонија, успешен народ. Чекаве заради друга... кој е врата, бе, шта ја објасните го клипот, ја го гледав, еднаш на го забори. Брат, викам као дека мајнсетот на тука е многу често у три фази. Едното е факултет, другото е свадба, те земеш стан хипотека и толку не мрдаш ти надвор, јам другар, јам го квотам, ми кажа, најдам државна работа, ништо не работам. Е са, се додека овие се, ништо друго нема надвор од... Ој ти е хоризонтот, се додека овој хоризонт, постоиш, а ништо погрешно, ама моментот беше како да се турнема од се работа понапред. Оди кажи му на некој дека, као, тоа е брат, нема, на 25 години не си женет, и шо збориш?
До 24-та година навака почнав тие коментари ги добивам како која свадба, која свадба, која свадба, која свадба. И не дай Боже да не живееш со твоите. Кога диплома? Кога диплома? Никогаш не заврши факултетот. Добро вика сине, баба ми вика, има и ти. Че, не заврши стварно? Не. А, знаев што кога препишуваше на тие шовеше тоа. Од мене кога препишуваше, знаев дека нема да завршиш. Викам, кај? Ми пишува Трајковиќ сега да нешто на она предпремништо што е да збориш лево десно дека ќе зборам само за фактот дека не го завршив факултетот и факултетот. Да, ќе го сеќавам се што мислите, шо мислите за Иван Ивановски и неговиот мастер-клас за инвестирање во Македонија? Не знам што е тоа. Ами на работа го зборат. Чекај, Иван и Ивановски. Седнав со Иван пред некој ден, не се знаев, као екшели супер импресија ми остави, многу многу фин човек. Интересно е. Не мислав дека нема толку голем маркет за кај нас да продаваш такви курсеви, ама според тоа што зборевме екшели има. Оо, има мастерклас. И има и друг друга една дизајнерка Маја се вика, која исто продава курс за UI UX дизајн. И малце како шифтен она каде што академиве се како големи суми на пари и екшели е како треба да идеш таму да интеракција, ова е како пререкорден курс, нели, помала цена, ама пак I guess аутпутот е треба знаење некој ти дае. И I guess Иван најде некој ниш на каде што не беше покриен кај нас. И е стварно реално ние сме многу нага како кога доаѓа до инвестирање у Македонија, малце сме, има еден голем дзид на непознато. Брат, ја немам слушното да се јас инвестирање у Македонија. Не, извини, ајде да се изразам боље. Growing up, немав слушното луѓе што инвестираат воопшто. Као се беше само штеди. Да. А штеди значеше парите максимум у банка, али најчесто под кревет, у втора фиока и такви ствари. Ги прашав у НЛБ, отидов, нели, као, еј, вака, ако ставам негде, ако имам пари на сметка, се, ако ги извадам од фирма, викам као, нели, малце позначена сума, што можам да ставам некако, некој ретърн да добиам? Викам, можеш на штедна сметка 1% годишно. Да, не, тоа не постои. Thank you. Да бе, ја така ги имам. Сите ги имаат така, брат. Само 1% е лудо, како 20% инфлација, као рата на инфлација, као 1%, млад, као... Не, брат, тоа не. Саја поише. Знаете шо, за ова, са не знам за на Иван мастер. Не, не, ја не знам, па и ти. Тоа беше чисто. Ама за на работа можам да кажам на интервјуа која зборивме за Stock Options, таа некако поврзана со инвестиции, ајде тоа нека како термини, buzzwords. И ова често го имам раскажувано и го зборевме со Никола од Embed Social пред неколку години. Дека на страна што не знаат, не ја ценат опцијата, као не ми треба мене, тоа ми треба пари. Да. И често 2-3 пати, тоа е често, нели ке ми рече, слушай, дедо ми имаше металски завод, акции му пропадна, така тие фори на друг да ги продаш. Као човек од 29-35, тој рейндж некој, ми го кажува овој, малце се разочарувам, онака колку таа тема не е присутна овде и на работа константно цело време го збориме тоа. На секој 6 месеци имаме некоја конференција и некој се качува на сцена или на камера, whatever it is, и имаме као саат време предавање, цело време, од почеток, како е, што е вестинг, што е клиф период, бла. Нема никој, нема ни желба да чуе за исто тоа. Камо ли да инвестира? Убаво рече Сокол, као growing up, идеја нема дека постои таа опција. Сега тук так знае да се појави некој што ќе ми рече, да, имам акаунт на XY. Да, ама гледај, малце вака сега. Значи, три ствари са тука што се интересни да се разговарат. Едно е, дали можеш да научиш трейдинг стокс од курс, што моето мислење е дека не. Второ, луѓе дали инвестираат или штедат у Македонија, тоа е втората ствар. И третата ствар е сток опшнс у компанија. Пошто се три некако различни работи, кои што ги гледаме. Различни, да. Прво, мислам, не она супер што имаат луѓе курсеви за како да инвестираш стокс и светоа, ама стратегии на инвестирање, според мене, тоа е се... А, тие ги имаме на YouTube. Не, за биткоин. Тоа може кај било, брат. Да, ама не се ни...
Да, не, се слагаме, птен, малце е по-друго. Зависи како ќе биде структуриран курсот, нели, ја повеќе го замислам дека од прво пред се од логистички и технички аспект, како екшли можеш да инвестираш. Сега... Тоа е добро, тоа е да, велико, да, да. Бидејќи, како, например, прашање од типот, ја шо ги ја прашуване, у која банка, комерцијални шпарка се нудат. Да, да. Тоа, ако е објаснето негде, многу би ми помогнало место од звонев на иде, ако има, ти треба ова, ти треба ова, ти треба ова, вие се документите, окава е провизијата, е, зашто шпарка се по... са up to you, не боже да сугестирам на некој, нели, каде и што, како е си ги вложува парите. Ова е птен американизираното умене, те тужи некој за... This is not a financial advice? Да, дисклеймер, подкастот да се додаде стаја. Да, да, да. Епа, гледам курсот, че е маце, го гледам сега курсот на Иван, например, отвори сметка, даноци, внеси средства, купи акции, продаде акции, инвестирање во рецесија, компаунд интерест, дивиденди, анализа и тие фондови, бла-бла-бла. Шо е окей, ако она, за quick overview на шо се случува во светот, е окей. Следока не е она, еве ти го овака, ќе се деси, ова треба да направиш. Чеј да има кај, ама ова е masterclass.mk. Аа. Иначе нема да иде преку банки, кој што го разбор, Interactive Brokers ќе се користи. Да, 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 добро е. Таму сум 69% минус. Не се. Тоа е прашање, by the way, тоа е можеби тема што би сакал да дискутирам. Кога сметате дека екшли треба да почнете да се замарате со инвестирање? Бидејќи на пример јас има еден дечко што... Ајде, кажи си. Еден што го следам, дечко, ако викам, нема везе, 32-3 години има, е екстремно успешен, богат, Алекс Хормози се вика, и тој вика, forget investing in S&P 500, invest in SME 500, as in like, реинвестирај се во тебе, во to get the skills, to go to the next level, to meet, to network, etc. И после, кога actually ќе правиш сериозни пари на месечно, на годишно ниво, тогаш можеш да почнеш да замараш за actually reinvesting and getting compounded interest over a long time horizon. Да, кукава теба е ова, па заради тоа криптото се деси тоа што се деси, така како во смисла на сите што мислеа дека може да стават $30 и $300 и до утре да бидат $3000, станаа ептен гриди, сваеш, и се формира бабл што евентуално ќе експлодира. Јас се слагам со тоа, као нема боље ти да се направиш да бидеш најболи позишен за иднината. Е, сега, ако имаш disposable income, боље ти стојат негде, него да ти стојат у банка, така, без разлика на колку се, на штедна книжка со 1% и 1% интерест. Па тоа е прашањето се, усвари, дали да го држиш кој disposable income, да го собираш или да го реинвестираш буквално се и да живееш само, да се тргаш од страна колку онака да имаш security дека можеш да преживееш онака година дена 2-3 buffer и се друго е како буквално реинвестирање буквално во бизнисот или во самиот себе си, затоа што тоа ти е најголемата шанса да имаш најголем rate of како сега ROI, return on investment, така. Затоа што на пример у сток маркет ако инвестираме сега, екшли ако не е крипто пумпа, ти ќе добиваш нели отприлика, мислам дека индексот маркетот е околу 7% return годишно, нормално. Еве да речеме кога да. Си малце боље outperformаш 10%. Ај немој да кажем дека си боље, ај дека задржи го на 7% и жити се, а не кажуваме дека обичниот човек ќе биде боље од 10%. Добро, 7% е да речеме. Седиш. Колку е тоа? Како е математиката за 10 години се за колку време се дуплира со 7%? Беше Не знам. Некоја математика направам. Ја не знам. Ја со средно сум брат. Па добро, значи ако ставиш $1000 годишно, 7% е $17 добиваш, така? Да, шо... Абе, види са, некој разгледав ова, ја отвори веб страна, не се лоши топици, е. Компаунд ефектов дека као ептен треба да има... Немаеш, најшо е фората, немаеш ти да инвестираш, брат, некоја фирма и за 2 дена да бидеш билионер. Прво нешто нека ептен у Македонија, као шо ќе оправам тоа, као брат, ќе вложам брат, пари, ми треба денес пари. Брат, поентата кај нас, брат, као, disposable income е прилично, сега зависи, нели, као, прво disposable income скоро и да неаме, второ, yeah. Некако, а, као, немаш, нема. Ставаш, не скоро, ставаш, нема. Да, да, ставаш стотка и ќе станеш милионер за 20 години, нема, брат. За 10 години, иначе се дуплира вредността за 7%.
направив математика. There, you, there you go. There you go. От сега ти си залушил за математика. Да. Значи за 10 години си напост... А замисли бе сега, тия пари, ти колко можеш за 10 години да си ги дуплираш, а ако ги ставиш от тебе, от бизнес, ако почнеш, колко 100x да можеш да добиеш, така? Я со брат ми го правих моето. У моментот кога почнахме да генерираме профит от компанията, беше моето така, окей? Профитнист? Имаш, да, мислам, да, ние бяхме профит от почеток, брат, но поинтата беше, шо правиш сега со профитот, така, као, дали го реинвестираш у компанията, го реинвест, го ставаш у стокс, го ставаш у real estate, го трошиме на нас, шо и да е. Lucky for me е дека неам некои ствари, шо би сакал да си ги дозволам у животот, шо среќа, не знам зашто, ала добро. Едно ламбо, едно ламбо, а? И дечко Јон Кашкай на партизанска на партизанска ресурсница остава. Богат, богат, Ендротейт. What color is your богат? Да дојдеш ти со богати у бојата на апшив, тоа е тоа, грај. И тоа ќе биде неоверска. И сега, поинтата беше, окей, седнуваш и ја правиш математиката. Бизнисот ти генерира, отприлика пораснавме, ја тоа го објавив на LinkedIn, ама тоа што го правиме моментот, пораснавме 300% од 2020 до 2021. От 2021 до 2022 пораснахме 100%. Дали тоа го имаш негде на некој ретърн, некаков таков, го немаш. Така. И значи, математички ме највише ми се изплати, ако гледам шанси да го растам бизнесот, да инвестирам назад у бизнесот. Истиот мојот и ние си го направихме, што Алекси со Стив. И... Ама скрос исто, скрос исто. Као кој е поентата, otherwise не го... Така, сам, плюс само себе, кога све е у твој рад. Да. Така да, ако размислиш тогаш, тоа е добри лошен. Сега што е заинтересиран да биде предприемач бизнес, тогаш би трябвало да инвестира у бизнесот и самиот себе си, а не да инвестира у стокс. Да, сега, ако не сакаш, ама може би... Ама се зависи. Ептен зависи. Ако имаш на страна от тоа екстра, нели, why not? Да. Ти можеш да инвестираш у бизнесот up to a certain amount, така после некој време више не прави логика, као шо ке прави Никола, ако му дам са 200 милион. Само ке прави нешто, ама... Не, ама не е само што... Да, да, ставам. Мислам 200 милиони за бизнесот, извини, знам точно шо ке правиш на 200 милиони сам. Ама, да, не, оке, управо си, скроз, to a certain point, не... Или по, иди поназад као, не знам, 10.000 долари ако вложам, нема никаков ефект да има на компанијата, а можам да, нели, да имам солидно интересно портфолио otherwise. А ептен по скалила зависи колку би било направено. Да, добро, ама во случај кај што имаш разработена фирма кој Upshift, ама например, ако имам 10.000 на страна и немам бизнес, а сакам да почнам бизнес или се викам као можам да изведам највише тоа 10.000 долари, така? А actually сакам да работам. Сега ако збориме за пасивен раст компаундинг, тоа е друго, нормално. Као, ако ги ставиш у стокс, ако ги ставиш, ако ги инвестираш, не преш ништо, самите прават пари. Тоа е работа. Некој друг прави таму у фирмата. Филозофско прашање, може? Ајде. Исто поврзано со ова, што јас го имам размислувано под дејство на некои субстанции. Дали колку и кај треба да ставиш лимитот на actually да ги уживаш парите? Пошто јас сум дечко што мислам, ја ви кажав, тоа е глупо, ја прво да го сменам тоа кај мене, пошто немам некои ствари, сега си викам, окей, патување ми исполнува, тај ќе почнам патувам поише, пошто само скрос. Таму сме нашо среќата. Ама, дали, кај треба да ги ставиш да уживаш, пошто не уживаш ти у парите, ако ти си у S&P 500, така? Да. Поише ќе уживаш у парите, ако ти си у вила у Грција, што пример са, глупам глупост, нели? Пак ќе ти прави, тебе ќе ти генерира некој си rate of return, ама барем ќе можеш да го уживаш тоа, versus да ги ставиш у акции и да бидеш кој е па добро, окей. Okay. Скрос, да. Не, јас многу размислував исто на темава, зашто јас две години, буквално глава доле, нема в живот. Живот нема последните две години. Мислам дека и вие двајца да може, знаеш, онака да... You've been through that shit. И годинава екшели реков, знаеш што, не, као екшели ќе алоцирам пари за... Сега може да кажеш уживање, може да кажеш life experience, може што сакаш да кажеш, ама као екшели да живееш. Затоа што се осекав кога буквално трейдам
време за пари, дојав до тој момент. И... Тоа е, баш така. Да, и, ама тоа не е, значи, на, кој шо, као long term, ова ако е маратон, ако планираме да го правиме до остаток на нашиот живот, тоа е a shitty life to live, ако стварно само правиш трејдање време за пари. И тука освари се реков годинава, не, actually, ке земам, ке алоцирам, ке трнам дел од времето моје и од парите моји, каде шо ке, actually, ке одам да го искусам животов и ке уживам или ке искусам нови работи или whatever, кючам некои нови работи, што нема директно може би да влијат на ја да правам пари, ама ке ми влијат на my well-being, ке ми пунат батерии, ке ми дадат некои нови life experiences и тие индиректно ке влијат после на мојот output, што после кога ке градиш бизнес. Ова, ова че ја филозофски ептен го јавме размислувано. Значи, прво... Неколку... Дали ти поддействува некои субстанции или не? Каф. на, прво, шо ке ти се пари ако нема со кој да ги сподиш. Тоа ми е... Са, можеш да си работиш сам на себе и да бидеш ептен задоволен. Много битно е да си срекен со сам себе, нели? Као to begin with. И пари тоа не може да ти окупат у ни една форма и вид. И тука акции, компа... whatever, глупост. Као тоа е птен битно, као си среќен со тоа што ќе преши. Ова е многу клише, нели Стив Джобс моментот, као do what you want, blah, blah, you never work a day in your life, ама не битно, као се ја си среќен на која патека си, си среќен каква лично си, другото е све многу полесно може да се да се изгради. Са, ако го имаме тоа као равенка тргнато, дека си е птен среќен кој си, што си и како си, без уживање, зависи од која фаза во животот, у билд фаза во животот, што ја имам и траеше од 2016 до лани. Многу е шити, како кажа, шити way to live, као не можеш да се посветиш само на грајндање цело време, да се изолираш, да ги тргаш сите околу тебе, and so on, and so on. Сад, зашо пак сме птен социјални битија. Не ти треба да поиш од тројца луѓе сега, не викам ја журки, дискотеки. Да, секој со својата фирма на... Секој со својата форма на, нели, као кој е моментот на, на задоволство. Ама парите, ако не ги уживаш, тој, пак зависи у која фаза, нема никаква поента. Као да ти стојат на банка, у сметка или под перница, and so on, and so on, не е pointless. Зависи која дефиниција на успех. Ама у ниједна форма, според мене, не треба да биде флеши, као... Види јашо и ами ли видиме, тоа е глупост, тоа е, да, тоа е више незадоволство со сам себе и да го бродкасташ. Ама од друга страна, дали треба да ги посветиш и да ги трошиш на материјални работи, ако ти е мерак за себе, затоа прво рекува да си среќен кој си, шо си, например, ти треба, не знам, шо излезе, M2 Pro некој лаптоп излезе, така и са, Gavel Apple е сигурно. Ако ти треба, нема, не е за на Инстаграм да го ставиш као look what I got, bitches, туку као за тебе, ако ти е, е птен сум за, за тоа да се потрошат, например, сигурно е као 3-4 лиги долари. Cool, абсолютно do it. Ама ако е for reasons да бараш внимание и да, шо, да не се лажеме, много често се дешава, дори јас сум бил от some point, нели, у тој момент, као тогаш е многу наивно трошење на парите и работењето паралелно со живеењето нема ништо е са. Ако ги споиш сите овие работи, среќен си кој си, многу си среќен од тоа што го праиш, у нашиве фази е, у нашиве приказки е градење на работи, билдање, решавање на проблеми, што за мене не е само работа и го мразам на work-life balance, као треба да ти е life само, као да уживаш у све, тогаш парите троши као ти е мера, као ти е кеф, као ти се троши пари за ова и за она, do it. Ама треба ги имаш да ги троши. Стој, супер муавет, супер муавет. Јас се слагам апсолутно со тоа. Поентата беше, имаш disposable income, дали инвестицијата ќе ти бидат у стокс или ќе ти бидат у нешто... А не, дека зборевме да за годинава, што викаш Иван, годинава, за, зависи у која фаза, брат. За, ако имаш, зависи колку имаш изградено, кои ти се целите и голсот. Ја би у овие фази... Имате портфолио кајшто... некакво инвестирано нешто? И да, да, да. И са, тоа е затоа што размислувам, нели, као не ми требаат сега, шо ќе им правам сега. Не, да, не ама што, што, е, ај. Мене се ми е кеш. Тебе се ми е кеш. Мене ми е Робин, Робин. Кај те е кеш? Позади, под масич. Робин Худ, малце е птен по-тривиално, ама као можев да направам акаунт со визава шо ја имам и... Ама си не, трейдам там. У стокс. Ти ја тоа прашува. Да бе, да, да. У кој стокс те прашува? А, кој стокс? Ова не, не е Financial Advice, да трейд, да трейд деск ми е последниот фейлир. Ја имам ноу. Не, вака са. Добро, окей. Ја имам делу крипто, делу стокс,
тоа немам ништо. Ништо од real estate? Осум. Ама крипто беше многу early, брат. Почнав го кој ми беше интересно, кој е фона Биткоин фајтер пара. Не беше правеа пари, правеа пари. Не беше никад за никад не беше за парање пари, никад не сум продал, никад не сум извадил, никад не сум направил ништо од Ја од Dogecoin мислам дека чека Elon Musk да направи. Епа тоа само ти кажам, не бев никога. Казав кога сме. Ќе бидам крипто милионер, туку бев као Биткоин ми се свига како технологија, ми се свига што репрезент, дај ќе го земам. А стокс јам купувана само од компанија што ги знам, што мислам дека ќе бидат добри и се зајавав во еден ETF на Katie Wood. Пошо беше она промисинг беше, сваќаш new technology AI она и нема врска, факет, али у принцип HubSpot користиме. HubSpot знам дека со моите има една многу добра книга, од Питер Линч, мислам дека се викаше Питер Линч е братот, мислам дека многу ми се свиѓа само ја Питер Линч ли беше? Да, Питер Линч. One Up on Wall Street се вика книгата. Прекратка е и преака е. И збори за како он е као еден од најуспешните инвеститори као од 77 до 90 продјустувал 29,2% annual return. Што е тоа, брат? Што е тоа? И све што правил е посматрал луѓе и само купувал акции што знае нешто за нив, као не било на Многу се слагам со ова, апсолутно, не, и мене ми е тој мојот истиот мајнсет, скрос истиот, затоа што имавме ние Стив CEO, што не им солидно успешен на тема, извини што те прекинав, и првиот совет евер што од него што беше, е као инвестираш у луѓе, не заборај, не у компанији као такви, као некој ги води тие компанији, сега ако збориме за нели поголеми компанији, HubSpot го речи, имаш инвестирано у нив? Да. Епа тоа е, зашо ги користиш и ние ги користиме Птенко, ја гледаш компанијата, ги гледаш кои потези ги правен со овен сон, ти има многу поише логика него да гледаш некоја и... Са збориме за ваков, не за fast или fun trading, збориме за ова, така, као за... Која е дефиницијата? Long term? Нешто така? Да, не е day trading, тука е, actually. Ставаш и забораваш. Епа, ставаш и забораваш. Тоа е going long on a stock, така се вика тоа. Многу ти е битно due diligence да го направиш, као не е само да го видиш и ова shiny little thing и као че и ги ставам парите там. Поготово зависи од сумата, па и 100 долари да ставиш, пак е... Ја имам скрос различна филозофија, затоа и може би не му го дав одговор што го сакаш или го очекуваш за Соколов. Мислам, ја буквално ми е, ја не планирам да инвестирам, додека не дам апла многу пари на сметка. Едноставно ми е I don't see the point, као еве 30% да речеме, треба си ептен мадафака за 30% годишно return, а тие пари ако екшели имам идеја и видам gap in the market, ако можам да ги ставам и да добивам 10x return една година и после екшели да имаш кешфлоу машина, то скрос тоа би го правил, би го валидирал. Едноставно сум во фаза во живота што сток се поише пасив гейм, као онака, if you actually have like a stock of cash. Да. Па добро, окей, може да те трошиш време на due diligence анализа, па ако сега као ај ќе ги извадам, па ги ставам ваму, па овдега ги префрлам, па не знам што. Ама од друга страна мене ми е многу пофан би го идел моментот кај што сакам да направам cash flow машина, на пример да имам еден-два бизнис што генерираат кеш и после тој кеш to leverage to actually grow that company или да spin off нам друга компанија или да купам компанија што може друга па да ја спре. Ја тоа би го играл на ниде 10 години, спрема да ставам се што вишо кеш ке ставам и ке го реинвестирам. Затоа реков зависи у која фаза, брат. Затоа реков зависи у која фаза. Као тие, грајндот што го реков 6 години, секој пени што го имав беше стајано. Зборевме на почеток пред подкастов за канцелари и за чуда. Секој пени. Пени, дени. Цен. Така, дени е? Не, дени. Дени. Секој дени. Од бироа дома носење со брат ми као буквално нека скршене малце бироа и носи го мајстора истото на школски столчиња сеевме до ретурн на компанијава годишен, но ќе делиме пари зо, немаше никаква логика зашо беше growth и уште сме у таа фаза for the record, кога се реинвестираме. Иако компанијата е у друг момент, ама
на крајот од година буквално све ни иде у реинвестмент. Но на персонал левел, као окей, тоа што го рековме, као $1000 нема да сменат напшифт многу on the long run, ама многу ме ќе ми направат, не знам, байрам на мозок по, не знам, ова македонски ден. Као да си играш со... Не, има логика, има логика затоа што има логика зашто вие двајца сте хајпер фокусирани на еден продукт, а ја имам као да речам агенција што сакаме бидеме продукт студио и ствари ние градиме цело време продукти од нула со други кофаундери, имаме наши идеи што може сакаме да спин-офаме продукти и така натака и малце различен на гес. Тоа ти кој е Shark Tank of дека да правиме. Кој еден пич. Дефинитивно. Ама да, иначе и тоа ми е, ја би воопшто не размислил на која акција да стам, туку поише ме беше кога дали да алоцирам време за да си го кренам, извини, време и пари да си го кренам my quality of life и experiences, зашто таун, например, положи за мотор и се викам да фрлам 80.000 евра да мотор. Да, брат, ако ти е мерак тоа сам. 80.000 евра. 8 до 10.000. Не, не, 8 до 10.000. Викам, што мотор ке купува братов? Ако ти е мерак, затоа го зборувам, ако си у таа фаза као у моментов у животот да ти е мерак да го правиш што и можеш и као немаш ништо друго попаметно да ги реинвестираш парите и ако не го правиш за на Инстаграм као пече спартизанска ми правиш као скроз брат, не нема никаков даун, едноставно ќе те направи подобар човек. Зависи секој со своите нели кефови. Само ако земеш мотор стварно нема на партизанска преич ми. Нема. ChatGPT е даун на Линденска. На Линденска ќе го правам тоа. Значи да направиме мала ваква. Инвестирање од курс, ако ни кажува спецификсот на како она темелите на инвестирање е окей. Све друго тактики не е окей. Се согласуваме таа. Па мислам дека тактиките као дисклеймер е, но дека пак стави Иван. Ова не е financial advice, те тужи некој за 15 минути. Има еден најсмешен јутубер, ако сте у Стокс, а у мене ми е пресмешен. Дечкото се вика Бенджамин, тоа му е само јутуб каналот. И само шит поста за Стокс и за инвестирање и се тоа и многу ми е смешен, брат. Make awful financial video. Да, ама значи, таков дека unemployed guy explains option trading. Избори за... збори ги пробува некој TikTok стратегија, таму се, мислам, само тоа како го збори тоа е преако и пресмешно. А што мислите за TikTok и за овој viral generation што претходно не? Од кој аспект? Од бизнис. Сам многу професионален одговор ќе ти дам таму, брат. Да, еве гледаме Соколов експерт, ќе ти дам после мислење. Да, ме интересира. Не, немам, не сум сигнал, немам видено што е, ама знам дека е алгоритмот им е као making viral videos, као пикапнува е птен брзо, што зборевме на почеток за видеото на Иван исто пример. Абе, чекай, ај сам фака, шо мисте за TikTok, у кој аспект? Exactly. Дали е добра социјална мрежа, тоби генува? Па ние работиме со ByteDance, брат, морам да кажам да. Не се заебавам. Сте огледале на South Park која не смеа да кажат fuck the Chinese government. Подкастов ќе биде на секој 5 минути дисклеймер, ќе искачува нека поп-ап. Дисклеймер, fuck the Chinese government. Не, значи много работи за TikTok. Прво, мислам дека е одличен нов аспект на генерирање views и пробивање на... Се уазбили. Да, влезе professional pitch mode. Да. И на креатори шо не стигаат лесно до views, па шо много е тешко да се пробиеш на Instagram, на било која социјална мрежа моментално, па шо е базирано на followers и ричот е каде намален. Значи не можеш да отидеш лесно viral. На YouTube можеш да отидеш viral по-лесно, много по-лесно, отколку на Instagram да отидеш viral. На TikTok можеш да отидеш viral. Можеш да имаш шит видеа милион, да имаш нула фоловерс, да отидеш вайрал. Шо е одлично. Така, тоа е добриот аспект за TikTok. Лошиот аспект за TikTok е што не ти генерира, често, многу често, не ти генерира dedicated публика, току ти генерира као views. Например, на таа Bitcoin е на конференција, што е најпознатата, една од најпознатите во Creator Space. TikTok-ериве не успеале тогаш и шо и да е, да соберат као, да напунат као тиктокери со по милиони фоловерс, не доаѓаат да
да соберат публика, да напунат собата у која што треба да држат ток. За разлика од многу помали инстаграмерс од нив, што имаат dedicated и passionate audience. Другата страна од проблемот е не навлагаме политички ствари, али како... Значи, устварите што кажеш ти е, TikTok е супер за рич, ама не можеш да градиш audience там. Ами можеш, ама... Мојаш, ама е редко. Нема стикинес на тој. Нема стикинес, да, нема стикинес на тој. А Инстаграм? Па Инстаграм е по-стики. Инстаграм е обратно. Инстаграм е обратно. Фейсбук умре, така, Фейсбук не постои. Освен ако не си бумер. Фейсбук не постои. Не постои. Користите Фейсбук? Бре, а мене на Фейсбук ми е блокиран фидот. Фейсбук групи има уште голема вредност у Фейсбук групи. Океј, да, она, вработуваме IT. Ама полека мислам дека се шифта тоа, кај нас каснима, ама се шифта у Discord сервери. Тоа е, се заменуваат Facebook групите, I think. Интересно. Да. Ја па Discord не користам. Discord е прејако, ние у фирма Discord користиме на место Slack. Општо и за со клиенти, проекти кои правиме, им правиме Discord сервери. Според мене Discord е една од најаките апликации што има излезено последните 10 години. Увек Discord и Figma ми беа некој врв. А, сериозно? Зашто зборува за Discord? Да. Да, ја. Два пати дали си имам стара на Discord. И тоа еднаш кај игравме на работа Крункер, ако знаете што е... Као Майнкрафт, ама Кантер. Кантер абсолютно си истите стази, ама CS на стара не е 6. Само у браузер, као можеш да играш и креираш room for free. И на работа се газевме, игравме и точно на Discord не зборав. Интересно ми е... Иначе интересно ми е сега кога бе почнам да грам публика и интересно ми е како е што на три платформи дистрибуирам YouTube, Instagram и TikTok. Па, твој мислен? Да, тоа е па интересно ми е статистиките на YouTube ги гледам. Баш последниот подкаст со Никола има 12%, околу 11-12% click through rate. И го пушта полека, како не запира и го пушта онака, има околу 30 impression, 40 impression после 3 или така нешто. За што зборим? За YouTube моментално. А за оние малите или за големите? Не, самиот подкаст, самото видео. И уствари, што е моментов, ја мислам дека сега е да градиш таква аудиенс, ја мислам дека многу е добро да имаш као онака да контент што го правиш да го редистрибуираш на другиве платформи како TikTok, Instagram, Reels, YouTube Shorts и да ги пукаш се наназад на кај твојот main channel. И мислам дека би така би градал публика, така ја планирам да градам публиката, уствари. Ето што имам приметувам, мислам дека моментално централизирана ми е публиката на Instagram. Што ја немав Instagram до пред 2 месеци, те рече се тешко да се гради, ама ја 1500 followers имам сега на Instagram. А како имаш 1500 followers на Instagram? Пуштам клиповите од подкастот. Кај ги пушташ? Спонзор? Шо преш? Пушти два пати спонзор. Значи од 15-20% што имам пуштено, два беа спонзор само. Значи само мене не сме пуштил спонзор, окей? Мислам дека те пушти ви тебе, не веќе ли? Не знам, не ми искочило мене. Мојава ми излага, Сокол не... Па не, ако идете да видите views, сите reels имаат поише views од што имам followers. И гледам дека многу е шернато, например, на органски пост се шернуваат луѓе, самиот клип го шернуваат 50-60 пати. Као рандом е. Абе, овој што беше Сварно, со као кутиве... Си го прапраќаат? Да, си го прапраќаат. Со кутиве што беше, луѓе ме тагнуваа што ги неам врска, неам кои се... Мислам, не мене ме тагнуваа, току ми стигаше заради... Ти ми имаш тагнато на постот, бла-бла-бла. И гледам као шерт на оваква врска, неам кои се луѓето... Многу голем... Е сега баш... Ма пак е Риос, бе, брат. Како што сакаш да кажеш, да. Па Reels се сваѓаш, го споредуваш TikTok елементот на Instagram. Е па тоа е, тоа сакаш да кажеш, ама глешо е разликата помеѓу две платформи. Ја консистентно ако видиш views на Instagram колку имаме, без трени на страната ја спонзор се околу 2 до 3000. А има и помеѓу 1000 на 3000 followers имам ја. Така нешто. Значи поиш. 5000 views има на Тоа е буснато. Тоа е буснато. Ама TikTok, например, ако отвориш мојот профил на TikTok, имав 0 фаловерс до премалце и сите вјус има околу 300-400 вјус и ова со Никола што беше, бап на 14.000 вјус, мислам дека 13-14.000 вјус, само тоа експлодира и олма добив 200 фаловерс, ама наредното видео пак се врати на 700-800 вјус, кога не е дека се крена автоматски сите. Мислам, се крена сите помалце 100-200, ама не е дека, ама едно видео од 13.000 рандом. А сите овие други на Инстаграм кои ги видиш, сите имаат како консистентно 2-3.000 views, така нешто. Така да интересно ми е тоа како
како доаѓа до audience building. Ја мислам дека кога тестирав TikTok, бајдове го тестирав TikTok во сфери ново одамна, со Musical.ly уште која беше и светоа, јам еден профил што си го заборев и мислам дека имав као 350.000 views на клип. Можно е. Можно е. А беше од Виктор како анпекнува едно огромно Toblerone. Толку, ништо друго. Не, луте алгоритам. Ти викам, и затоа мислам дека се слагам дека actually audience, јас усекам дека сега највише audience градам на Instagram, бидејќи ако видам на YouTube немам многу сабскрајбери, не ни барам, мислам да почнам да барам да викам ај сабскрајбите дечки, плиз, да почнам да молам, а таму имам 500-600 сабскрајбери, а главно е на Instagram ми е публиката и ја пошто ја чинал и кога правам тизери или крами технички клипови, после ги идат они, мислам дека доаѓаат на YouTube. 13.000 views има на TikTok ова видео со скршија нормата. Да, тоа ти викам, а други ако ги видиш нема никој 1000. Други имаат по никој ни едно нема 1000. Да, и не само што имаат, не само што имаат 13.000 views, има 1000 лайка, 150 пати сејвнато, 30-40 коментари. 1004 лајка имаш, шо збориш, бе? Да, а јам видено има на TikTok видеа што имаат 100, 200, 500.000 views, немаат толку лајка. Као интересно, па, чудно ме. Па, крајаш на Никола да го тагнеш малце да направи TikTok и онда земе да... Да направам, да реално гледам, да видам нешто до... Е, ако поентата е како да се пробијат мали креатори, ако тоа збориме сега моментално, пошто ти збориш, дека сега сакаме да го пробијам подкастот, така? Подкастот, брат, добро правиш, а тоа е левериджинг на луѓето што екшели ти се во подкастот, ја, Никола, кој да ти дојде на подкастот, тоа е одличен начин да го градиш. Според мене, платформата која што е многу-многу не запоставена, него у трендинг моментално е LinkedIn. LinkedIn гази LinkedIn. LinkedIn е тоа више друг мал. TikTok да е све тоа што збориш со repurposing на контент и носење тоа YouTube, се тоа е апсолутно го правиш кој што треба да го правиш. Поентата е дека секоја платформа ќе има ups and downs, секоја платформа треба да видиш како да го направиш контентот за платформата и така натака. Али дефинитивно треба да си присутен најверојатно сегде за да имаш повеќе growth на YouTube, ако сакаш да ти е YouTube. Јас се слагам дека LinkedIn е онака ново има opportunity, ама моментално LinkedIn не гледам, барам ја неам видено опција за short videos, кога нема таков формат на LinkedIn. Ја ги споделувам сите подкасти како еве го, евате нова епизода и толку. И неам опција да споделам клипови, мислам дека не на не бе, јас имам снимано LinkedIn. Ама то нема autoplay функција. Така не е баш така. Ева така, се различен. Да, значи не знам дали се јако што ја кошо гледам главниот контент сега што е многу популарен и што станува вирален на LinkedIn, се оние како ќе стават со слайдови. Така, слайдови со она што прават како Twitter, како Twitter постае, и како такви некои, тоа е. Неам видел ни едно видео да стане вирално на LinkedIn. Брат, сега дефинирај. Не бе, има autoplay, еве го гледам. ChatGPT ми искочи. ChatGPT за Google Killer, само се пушти. Окей, да најмрам. Последниот пост ми има 16356 импресии. Последниот пост на LinkedIn. Што е тоа? А ја имам 13 импресии, толку луѓе го видели. Не, што е постот? Ништо за компанијата апдейт. Ама текст пост, така? Текст пост, да. И сега, ја имам 13.000 фоловерс, така? Што е? Значи дека многу од луѓето што го виделе, не ми се фоловерс, мене. Тоест не ми се што и да ми се на LinkedIn. Хајде ке почнам да пуштам клипови на LinkedIn, ме интересира како ќе биде. Ама знаеш што е другото, што ова е баш македонска публика, таму на LinkedIn е измешано, тоа е исто моментот. Ама I guess ти ќе се фокусираш на македонска, нема врска тоа? Да, има логика. Може да се про. Actually. На LinkedIn ми е најотворен пејдж моментот баш тоа на Google Chrome гледам првниот. Само зависи различен таргет одијенс, брат. Да, зависи што ти е таргет одијенс, брат, ама да, многу зависи стари што ти е таргет одијенс. Али имам бил постои со по 20, 30, 40.000 импресии. Тоа е многу. Па, за разлика од Инстаграм, например, својаш, за разлика од Инстаграм е... Е, интересно. Добро. Имам други... да спориме за тема, ама... Други теми? Кој сака? Мене ми пиша, сакаја да помнам нешто од прашањата, да види шо би сакале да... Ајде, окей, вака. Мотивација за работа беше едното. Значи, Валја, како најдете мотивација за работа? YouTube, гледај YouTube клипови. Да,
види што ќе биде. TikTok глеј. Таман, уште по short attention span. Значи, човеков што нема мотивација за работа, тоа кажуваме, не како нема. Не, ве види, а нешто што сам да не разбирам. Не, разбирам, а пак ние сме во многу друга ситуација, многу друга Македонија живееме. Зависи што работиш, кај работиш, како работиш, бла бла, кога фритерн имаш на Чекај, ја мислам вака многу многу длабоко навлеземе на сега прашање. Дај ги помина пак прашања, пак да кажете што за сега зборуваме. Ве, ова е добро, ајде, во првото. Не, добро е, добро е, добро е. Десно многу е добро. Зависи што сакаш да работиш сега, но нормално. Било што, брат, било што. А што ако не знаеш што сакаш да работиш? Е, па работиш било што. Ќе работиш било што апсолутно, да, ама до каде, као треба се да се додека не видиш што ти се свија. Аме шо, абе шо така... да се бусташ во брат, која е алтернативата, да лежам дома и да бидам непродуктивен дел од општеството? Као да. Не е срамно да тоа, особено ако машко ти го поставило прашањето. Да. Е, да. Тоа не без сексизам, одека како. Ендрю Тейт. Тоа сега пидаќе, да, шега беше. Шега беше, чекам да имам дали ќе припатите. Се едно бидам машко или женско за работа. Се слагам, много се слагам, много се слагам. Ама мотивација за градење и за работа, например, почнување на нова компанија, мотивација која е тоа, тогаш имаш нови ризици, тоа е една мотивација за работа. Друга е да идам, например, да работам у Upshift са Байле, као се надевам дека нема таков проблем никој да стане у 9 саат да се пушти да работи тоа што сака да го прави и со он. А од друга страна, ако работам нешто што не го сакам, on to the next one. Као, ја викам на Work and Travel, најсреќен бев што работев, не дека и тука не ми го работат тоа, ама таму ете, таа беше структурата. Од чиста вециња на бензинска до преп кук и сервер, многу бев среќен све тоа што работи. Шала на страна. Као прво научив што некам, у многу рани фази, као бев као окей. Ова е забавно и све, ама некам ова да треба да го работам у Америка, да останам и ова да го правам. Зашто имаше теми тука, као мале ти луѓе, останувато американ сон. А од друга страна, многу поише се мотивираш и многу поише апрешиејшн имам за тој дел од индустријата. Така да можеш silver lining од све да извадиш, само ако мајнсетот ти е свична дека you need to keep moving and keep... Не, на македонски. Дека треба да продолжиш да се туркаш и да се надоградаш. Ама мотивација за работа као таква, ако те мрзи да стане од кревет, у 7 са бајле, ако не може, не можам ја у 7 да станам, брат. Во тој случај нека пушта да биндж вочаат Andrew Tate и тоа е тоа. Да. Еј, за тоа, за тоа му е добра пораката, за тоа му е добра пораката. Basically тоа е тоа, као, стани работи, као тоа е. Стани, get moving и тоа е фората, затоа ги спомнав моите претходни работни искуства, зашо као многу ми беа поучни у животот, као не знам, мушеш да брат, ама го правиш, дама кога збориш тоа. Кога треба да ги убедуваме луѓето да работат, не бе брат, стани само работи. Не ти ни објаснувам зашо, ако не ти се работи, не работи, fuck it. Се нервирам што треба да му објасниш на некој, ја бе, знаеш што, и мене ми беше тешко, ако работев, па ця и ти треба да станеш да работиш. Не бе брат, треба да станеш да работиш, не бе промутивен дел од обществото за било кој нешто. Зашо мислите дека тука има таа наратива на што помалку се да работиш? А се влага да сакаш во политика влезува? Нема, реално. Пак е таа, да го ставам тоа прашање, се нервирам тука, се нервирам. За тој што праша само работи, тоа е одговорот, а? Па не, реално, ама дека стане боље. Може да не работи, ама нека. Добро. Нека биде свесено за последиците. Готово. Како да го развиеме нашето мислење во бизнис, како да се наградуваме во таа бранча? Истото одговор. Не, да почнеш. Да поработи да бизнис, тоа е. И биди, многу е битно со кои луѓе се обкружуваш за истото. Као, ако седиме и са ова Andrew Tate ки испадне во квот таму, пичку мата. Андрей Тейт, да, ама не... Среќа, не знам толку квот, осем дека е нешо по-мажи. Не, па ми излага... Не, ама ми излага ова као... Вика као, the only... Ми излезе на Инстаграм, вака вика Andrew Tate. The only way to start getting rich, на англиски, to surround yourself with people who are rich, зашо не може да седиш со луѓе и да зборите и да се жалите четворица, као и ме мрзи и мене, и ме мрзи и мене, и ме мрзи и мене, ај Соник играме, тоа е све супер, нели? А тоа Andrew Tate го колтам. Сама као не можеш да пушнеш форвард, whatever, окей.
тоа што е овдека што држи вода, ека многу е битно со кои луѓе се обкружуваш на секојдневна база. Као има некои што те терат и на dragging you down. Mm-hmm. Е, не, не, дефинитивно. Те влечат надоле, ајде. Те влечат надоле, да. Те влечат надоле со некоја енергија и со негативизам, као не, ова не чини, ништо не работи, не можеш ти ова, не, нема да успеет. Кат, као нема, не, мораш да, мора да се одвоиш. И ако се обкружиш со луѓе кои што те туркаат и несебично и ти ги туркаш нив, као пример, коментари, као, аве, Сокол, Иван и Никола, лесни ми е, нив, окей, кул. И тие луѓе не би биле дел од ваква некоја округла маса, додека ако се туркаат еден со друг, као, и абе, добро е ова, чекај, можеш ти вака, и абе, че ја можам вака, и имаш такви тројца, четворица околу тебе, ќе останеш up to date со бизнес и со све, зашо не можеш све да видиш ти, па некој ќе ти каже нешто, па ќе ти текне, па ќе го споиш тоа. Као, многу е битно да се обкружиш со луѓе, ама мора да почнеш, и храброст треба да имаш да катнеш луѓе околу тебе. За мене така стеаш up to date, као, например, книги да вземеш да читаш, многу е добро околу тебе да имаш уште еден човек кој што го прави тоа, мајко му стар. Ако гледаш подкасти, нема со кој да ги дебатираш, кажеш кај, ај, сараундингот е многу битен, според мене, за да се држиш up to date со светот. Деса, ако сам се враќам на мојето, не си среќен со тоа што го правиш и ти треба апрувал од други околу тебе, ништо не правим, во првиот момент ќе се откажеш. Ама многу е битно да имаш партнери во животот кои што те подржуваат. И така остануваш up to date. Почни и дружи се со боја луѓе. Да. Yes. Океј. Следно. Филозофскија мој мајка. Ајде, дај го. Мислење за крипто трейдинг и форекс трейдинг. Ништо тоа ја не. Да го должиме овој одговор. Немам мисли. Не ве зашвам, зашо чеја малце, стој. Ја само крипто да го спетвам, alternative investment vehicle. Јас лично верувам биткоин као технологија и дека може да донесе то побрз, многу побрзо и поефикасно пренесување на, дека е, ајде да го кажеме, дека е некој, дека се парите на интернетот што се native. Толку. Тоа мислам дека. Ама дали е тоа така, actually се направи пак централизиран систем од со три институции кои што е една пропадна. Биткоин не, биткоин е прилично децентрализиран, кога збориме за holders, а не збориме за exchanges, збориме за holders. Е прилично децентрализиран. Биткоин као биткоин. Се други што пробуваат да направат пари од на Логан Пол, криптозу. Што да кажам, а? Има скам. Има скам, има многу скамови. Тогаш, што да кажам? И би инвестирал ти се криптозу? Не, у биткоин. Да, бе. Наспрема да инвестираш у Apple. Зависи кога и како, пошто малце поише почнав да разбирам светот, во смисла на наше интересното што не треба, не е битно, имаше една интересна реченица што не знам цела да склопам, ама е од овој како се кажа овој што го рейзна прајсот на ова за Шкрили. Е Мартин Шкрили, ноу дор, ноу паметен лик by the way. Ептен паметен лик. И он вика дека не треба само ствари, мислам дека он викаше, не е непитно сигурно и други вика, не треба само да видиш вредноста, тука треба и другите да познаат вредноста за да се крене стокот. Сега, се едно е ако има вредноста, само ти ја гледаш таа вредност. Дури да постои, дури да е реална. Треба да дое време кај што и другите ќе ја видат. Ќе ја видат вредноста за може тоа да иде, тоа да иде нагоре. Спекулативен пазар, ако не гледа никој друг само ако гледаш, трейдеш сам со себе. Да, така да, јас само сум импресиониран од технологијата и ништо поише. Not a financial advice. Moving on. Not a financial advice. Дали може се почне со SMMA или Social Media Marketing Agency? Прашање беше. I guess of Deka од Македонија. Ви имате нешто запознани со концептот на Social Media Marketing Agency? Со све може да почнеш, брат. Да, ма... Поготово Social Media Marketing Agency. Не. Одговор, не, зошто? Actually, ја мислам дека е еден. Дали може да се почне? Можеш, ако си доволен. Имаш дозвола од нас, можеш да почнеш.
Але па, я не сметам ти... дека social media маркетинг е нешто, не верувам тоа, за бизнеси особено. Чеки, како мислиш? Како мислиш? Ја баш мислам дека еден од примарните... Ја, ако некој ме дојде макет некој од тука и као 22 години има или whatever и дека сакам бизнес да почнам као шоп да правам, ја би му рекол почни SMMA. И шо? Шо ќе прави? Ке бара клиенти и ќе пушта Facebook кампањи, бидејќи Facebook алгоритмот е толку добар што сами за него ќе работат. Као буквално само малце треба да биде. Тле, тоа е. Ако ранува paid кампањи, окей, добро. Не, чеки, па тоа затоа дигам тоа е social media marketing agency. Ози, не знам што значи точно, ама валја се мисли на кридање на контент, правење на стратегии, правење на кампањи, мерење на пост, вакво, дали има кокав, не знам как да се намали со помош на маркетинг или тоа. Вака, значи, тоа што ја имам малце навлегов на оваа тема SMMA, технички што работат многу едноставен бизнес за водење. Дори има неколку YouTube инфлуенсери кои што имаат курсови за направени, имаат милиони пратот курсов повеќе него што прават агенциите. И ама basically шо правиш е наоѓаш клиенти шо више нели и обично се дефинира некој ниш како дали е e-commerce сайт ќе таргетираш e-commerce сајтот D2C или ќе правиш digital курсеви и за нив више ќе направиш кампања истиот темплет истиот контент само малце менјаш копито ама истиот одијанс истиот се само го правиш копи пейст од еден на друг клиент имаш маргини ама е lazy way to make money. Yeah, it's an easy way to make money. The fulfillment is very easy затоа што уствари Facebook takes care of 90% of the thing. Ја мислев целостен маркетинг ownership се зема со исто. Абе технички да. Ја мислев да постираш постови на fucking Facebook. Не, paid ads. Не, running marketing кампањи и контентот ти го правиш за маркетинг кампањата, ама пак е темплет затоа што ти имаш како ниш на маркетот, како речеме еве ти специализираш на дигитални курсеви. И се обично од клиент А до клиент Б нема многу голема разлика. Менјаш само тајтлот, whatever, логото и го пугаш paid advertising. И basically треба да to beat the basically the cost of the ads plus your expenses за да него му направиш пари, тоа е да return of investment на клиентот. Така, ако он те плаќа тебе 5000 долари, the ads are 10000 долари, а ти месецот 20000 долари му правиш, он има 5000 profit. Автоматизам и тоа е тоа, како да речеме. Така да, yeah, I think дека од Македонија топ бизнисот тоа да го правиш. Може, може. Не знам, ама све може на интернет. Ова звучиш ако бумер ансер. Све може на интернет. Да. Интернетот, дедо ми мислеше, сееше вака и мислеше дека се што гледаме на екранот е дека слики што се вртат една по друга. Кажи ми дека не е така. Тоа беше многу јака представа на шоу интернет. Е, го пробна промка, пуштив Google Earth и му зумирав у куќето од Дилчево, кај шо бил роден, и сееше, брат. Тој поглед, брат, сееше, но пола саат, само вака сееше и ја гледаше куќето. Си каш, кој сде, што му проја низ глава? Погодил во срце, дефинитивно. Да. Окей, Social Media Marketing Agency, окей? Топ 3 букс. Годинава? Валја да препорачаш за некој self-improvement, I guess, препремништо, или just a good book, не знам. Ваа би ја препорачал, ми е тука три пати имам прочитано, много ми е интересно. Стварно, да толку брат, ја, прекин. Не, много ми беше интересно, ептен, ride of a lifetime. Имаше 4 лекции, тука што се најдов ептен на слична ситуација и поише ми беше од персонал, може би книгата од као таква не е. Епа, тоа е уствари поентата, брат. Као ке си ги поврзаш причите од книгата, што се дешава тебе во моментот. Atomic Habits, number one. Класика. Класика, The Compound Effect. Rework, сега кај те, три. Ја имам една што мислам дека секој треба. Hard things about hard things. Секој бизнес што почнува hard things about hard things мора да прочита. Е ја таа ја заправ до пола. Не бе, hard things течко, не си нормален. Ама знаеш зошо? Ама добро, зависи ако ти треба во моментот, ако не ти треба. Проблем е мене, ја многу аудиобук и као аудиобук, не знам зошо, подкаст може да слушам колку онака поенгејжи ми, ама аудиобукот ми некако као... Епа вака се. Имат, значи, јас што имам направено мојот живот. Аудиобук се, е ова Ride of a Lifetime, некои книги што се
приказни, слушајќи на аудиобукс, пошто аудиобукс можеш да се исклучиш. Сваќаш, ќе се деси нешто, ќе се исклучиш на 20 секунди, треба да се вратиш назад у контекстот. И тоа е окей да го слушаш на аудиобук. Ама книги што треба екшили да ги читаш, се други книги, не се приказните. Да. Не можеш оваа книга сега што зборувам Хартингс во Хартингс да слушаш како аудиобук. Одвој си ги мацат. Глед аудиобуксот се полесни. The CEO Next Door статистики чита за CEO-овци што не се као збориме од топ 500 компанији и what it takes да бидеш CEO и на компанија со 200 вработени и so on and so on. И статистики, не, сега зависи пак како ќе се врзаш при каската. И ти вика како ние интервјуравме 17,000 CEOs, this is what we got. Кова, кажи ја, great to, good to great. Good to great, Good to great, и таа е многу добра исто. Ама таа е исто како ако ти треба. Otherwise ќе ти биде како што бенефити јам ја од тоа, читам и да слушам компанији како пораснале. За ствари што се надвор од компанији, пробам да ми текне, па што ретко ми текне, за ствари што се надвор од компанији, The Rational Optimist е многу добра книга. Ја имам една книга што мислам дека лектира треба, сите треба у светот да ја прочитат. Која? Чекай да не го бучарно имам да. How to Win Friends and Influence People. Rework од новата што е, онлайн има една. Дейл Карнеги, It's the best book. Буквално. Дефинитивно. Таа ми е number one книга, ја да кажеме. Па втората ми била The Rational Optimist, само што ми беше многу интересно да ја читам, као убава перспектива ти да на животот. Само да ви кажам за How to Win Friends and Influence People. Ме носи мојот предходен газда у една забутана, стара таква букстор у Сан Франциско. Темно, ле, влага ми вика, Никола, мора да купиш книга, таква стара вода со корицата. И толку многу мерак ми се направи, ишо ја купив, ишо ја читав, тен ми беше мерак. Ишо имам екшели физичка, пошто обично читам на Kindle. И третиот човек да си купите Kindle сите, дури хейтерите на Kindle да си купат Kindle обовезно. Има книги што ги имам на Kindle, прво ја прочитав на Kindle, после си ја купив на Kindle. Ама Kindle и Audible би препорачал. Има фри кредити секој месец се стешаат. Во моментов се логирав, дејам кои книги сум ги слушал. 6 кредита, окей. Друга книга... Не се тие фри кредити, господине. Плакаш сабскрипција за тие. Не, се плакја месечно, да, ама се стешаат. Не, има три фри. Audible е нај PayPal subscription, I think, based service ever. За тоа што плакеш subscription за да можеш да читаш една книга месечно. И ако сега го кенселнеш subscription, ќе изгубиш сите кредити. Не. Да. Не бе, трите се без пари, не, не. Тоа гледам са payment. Напре кенсел, не ги потрошиш за месец ден, ако ќе изгубиш тоа, ќе ги изгубиш кредите. Не, правам. И затоа се рекоа се кенсел на subscription, морав да купам на брзинка, правев мес шопинг, онака. Имав 9 кредити не употребени. Ама 100% се 3 free, ќе најдеш некои 3 на YouTube што е sponsored by Audible, click here to win 3 more credits. Не, 3 кредити free, пишува. Иначе ја имам само диагностициран ADHD имам, и actually тоа што ми помага кога читам книги е хак. Аудио верзијата ја земаш, ја слушаш и ја читаш книгата на Kindle. Исто време, онака, дека читаш и дека слушаш. И мислам дека тоа е многу добро за actually би шекнал да го процесирање информација. Јасно. Ова е како и првиот дел од подкастот, ќе така ќе окатнем. Еј, топ прокипе као By the way. Чекај, јам други, јам значи ја реков How to Win. Колку поише може да изчита? Чита со темпото кој што тој збори. Да. И на телевизор го имаш наратор онаков да ти ја чита он. Читаш, имаш, кажи го однако, ши иде на лирикс за песна, има тоа телевизор. Не, излага на телевизор. Чека, бато, јас сериозен сум за ова работи, пробајте го, ќе читате побрзо, ќе читате екшели. Стај го тоа на 1.5, 1.75 и може да читаш, како екшели многу е ретеншн, онака, информација многу боле. Ја не можам, ја или ако слушам се губам на секој 2 минути, или ако читам се губам на секој една страна, две, екшели не знам, така ми работи мозок. Ама две комбинација многу е добро. Anyway, Zero to One исто би предложил, Питер Тил. И една понова книга, 100 Million Offers. От Алекс Хормози, тој ми е мене легенда. Како 100?
100 милион офер. Ке се слушаме. Чека, окей, ја пробам да не, пробам да не ви дам бизнес книги, пошто сите бизнес книги некако се многу зависни од што праиш некако. Што ти треба, да. Да, што ти треба во моментот. Имаше многу добар дечко што го прочитав, што е скрос филозоф, ама го заборив како се каже. The Wisdom, не, како се каже? Марк Менсон обично има добри книги за тоа, ако ги имате читано. The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Да, апсолутно би ја препорачал. Чек имаш една што ми ја препорача, Ники, вече разборав. Ја мислам доста книги давме за... The War of Art или The Art of War? И двете ги. The Art of War. The Art of War, чу сам. The War of Art постои како книга? The War of Art ја купив по грешка место The Art of War и е одлична книга, одлична. А, добро, ја викам ки спаднеш. За што зборат? За класицизам врсус, не знам, Ренесанса? Не, The War of Art е... Чекай се, да, The War of Art е напишана како да ме како да искочиш од... Пошто артисти обични, луѓе што се по тој таа шема, тешко е да стигнеш до инспирација, да се да почнеш да правиш ствари, да се да го тргнеш некој блок што го имаш кон креативност и такви работи. Тоа е освари книгата. И е исто стварно многу добра книга. Пробам да видам како си беше овој, ама... Еве, The War of Art, Стивен Пресфилд. Не, појавам, не го помини, ако што гледаш, брат. Ја упорно пробам да се надам една од најдобрите филозофски книги. Окей, кул. Јас сум, мислам, нека може да репапнеме, ако немате некоја друга тема. Окей е за MVP епизода. Јаме темата, да, MVP епизода, ова може по-структурирано да го организираме, да го направиме многу кул. Ми се свија, тепаме, Ја мислам, дека супер е, овака, као back and forth-от.